Наместо 24, годинава 28 стипендии ќе додели Општина Делчево на средношколци и студенти. На својата 46-та седница, Советот донесе одлука 18 стипендии да се доделат на средношколци од втора, трета и четврта година од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо, поделени во две категории. 10 стипендии ќе се доделат на ученици од семејства со ниски месечни примања и осум стипендии на средношколци со освоени награди и континуиран успех од 4,5 до 5. Исто така, 10 стипендии годинава ќе се доделат и на студенти од сите студиски години освен прва, кои студираат на државните универзитети во Република Македонија. Имаме покачување на стипендиите од прекланска година, значи беа до сега 24 стипендии, се покачени на 28 стипендии, односно 18 стипендии се даваат на учениците од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо во Делчево, од кои се поделени во две категории, значи првата категорија на социјално ранлива категорија на ученици од социјална ранлива категорија, втората категорија е на ученици кои постигнале особен висок просек. Исто така и стипендии кои се доделуваат на студенти кои што се од Делчево, а студираат на државните универзитети во Република Северна Македонија, се доделуваат вкупно 10 стипендии, од кои што шест стипендии се доделуваат на социјално ранлива категорија, односно студенти кои што потекнуваат од социјално ранлива категорија, и на студенти, четири студенти кои постигнале особен висока просек, а тоа се на техничките универзитети и студенти кои што студираат и на медицина, и студенти кои што им постигнале поголем просек од 9, а што се на општествените факултети. Со оваа одлука, Општина Делчево сака да ги стимулира средношколците и студентите да постигнуваат поголеми резултати во образованието и со тоа еден ден да станат успешни во општествениот живот. Па тоа значи еден стимул на учениците, како на учениците, така и на студентите, бидејќи во една, па и не и сега, и во една состојба на кој што секој пат требат финансии, значи тоа е подкрепа и давање стимул на самите ученици, како и на учениците, така и на студентите. Општина Делчево во наредниот период ќе формира комисија која ќе ги изгради критериумите и ќе го распише конкурсот за доделување на предвидените стипендии. Инаку, Општина Делчево во делот на стимулирањето на учениците од сопствениот буџет секоја година доделува и награди за првенци на генерацијата во двете основни училишта и во Средното училиште Методи Митевски Брицо, како и награди за 10 најуспешни матуранти. Нивната награда години по ред се состои во 14-дневно патување низ Европа, но годинава поради ситуацијата на најдобрите 10 матуранти им беа доделени по 20.000 денари.